Многу, многу одамна, дедо Марко Цепенков во своите преданија раскажал како нашиот град Прилеп го добил своето име. Една од легендите вели. Луѓето почнале да се доселуваат и своите куќи ги граделе прилепени до калето на Марко. И така, по прилепените куќи, градот го добил името Прилеп. Прилеп како дете, растел и пораснал, голем, убав и насекаде се прочул како град под Марковите кули. А тие, Маркови кули, високи и стројни, камени раскажувачи на минатото време, стојат исправени зад него и со векови ја раскажуваат приказната за својот крал, кралот Марко. А кој бил кралот Марко? Каде се наоѓаме сега, дали знаете? Марковите кули. Пошто се познати Марковите кули? Марко крале, се родил во Прилеп, некаде пред 600 години. Е, тој Марко крале бил многу умно дете, бистро дете и помалку немирно како вас. Крали Марко живел во дворецот. Дворецот бил тука негде горе на Марковите кули. Тоа била голема тврдина, значи и сега имаме остатоци од тврдината. И некаде горе се наоѓал и кралскиот дворец. Во него имало војници за стража, имало слуги, се што има еден крал. Колку бил силен крали Марко? Крали Марко бил многу силен деца. Тој фрлал камења одавде многу далек. Појно Шарко некој го викаат. Значи Шарко. Шарко бил исто многу силен кога се скокнел од една планина на друга скокнувал и затоа сега како ќе слезел, кај што се скокнел, останувале траги од копитата. Марко крале, еден од последните кралеви на Балканот кој што живеел тука и бил вистинска легенда. Сите го сакале, народот многу го почитувал и го сакал и за него раскажуваат многу приказни. Како ги фрлал камењата, како ги победувал и најсилните јунаци. Пргаво дете, родено во Прилеп, задоен од самовила со змејска сила, јунак. Симал верен придружник, чудесен конј, Шарко, кој летал, зборувал, го советувал. Кралот Марко со својот конј направил неброени јуначки подвизи, борејки се против злобниците, кои биле лоши кон Марковиот народ. Многу приказни, легенди и песни се напишани и испеани за кралот Марко, неговиот конј Шарко, за јунаштвото и добрината. Марко конја кова, на мракна зајди сонце, шобу смуклава, плочи, уканици, клинци, 100 драмници, конјот му говори. Марко, мој стопане, шо толку ме ружиш, за дека ме спремаш? Конју му е добро, јазек е да уда, по млада невест. Марко, мој стопане, ти не ли ме знаеш, лоша сопка има, јазек е се сопна, невеста ке памне. Ој, шетал Марко бре, покрај бело море, покрај море бре, покрај турски дворије, покрај море бре, покрај турски дворије, го догледа бре, турчинка девојка. Ој бе Марко бре, и ти потурчи се, че ти турин име најголемо, сакаш асан бре, сакаш асан бегот, сакаш асан бре, сакаш асан бегот. Ој, не се турчам бре! Турчин ја да гледам. О, ајде, було бре, и ти покрстај се. Ке ти турам бре, име најголемо. Ој, ке ти турам бре, име најголемо. Сакаш анѓа бре, сакаш ангелина. Пелагон си од Хомера, а Керон си од Филипа. Филипа и Александр, а постои свети. Самуел собране на истите Марко и кули, кај Цепенко опишани. И сета мудрост и умови од народот мудрувани,
od deca izučeni i od cel svet pameteni. Kako što se Marko i kuli, moji reki, patišta i crkvi, mosto i gradovi na sekare do Prilepa, kaj što se stopalata po ridovi, ostaveni žigoj carski, žigosan. Da przame da gradim, zašto mene ostavile tajm za zaštit? Za zaštita je uteha na sve što je Makedon. Frizbi, friski, oro, pisni i pismo Kirilov. Zašto vilo posastrimo, a večera mi pristi. Krav Volkašin, mojo tatko, na Marica mi pogin. So se cijela carska svita, so se vojska. Maška roda nema veke da gine, narod mi pod zaštita na so mojeto kravsko ime. Oj ti vilo posastrimo, zavrti gi potocite, otvori gi zvorite. Da poteče bujna reka i Markova da se vika. Kraj manastir što se gradi, se so freski i moja lika. Kako što se Marko i kuli, moj, reki, patišta, crkvi, mostovi, gradovi, na sekade do Prilepa. Kako što se stopalata po ridovi, ostaveni žigoj, carski žigoj.